Источниот регион со негативен природен прираст од 258 лица го одбележа четвртиот квартал до 2022 година. Имено од октомври до декември во истокот живородени се вкупно 326 бебиња, додека бројката на смртност е 584 лица. Како лидер во негативен природен прираст е Кочани кој има 46 жители помалку, односно живородени се 68 бебиња, а починале 144 лица. Штип и Пробиштип на второ место со 39 жители помалку. Во Штип се родиле 105 бебиња, а во Пробиштип 23. Во споредба со живородените во овие општини починале многу повеќе лица, односно 144 во Штип и 62 во Пробиштип. Најмалата бројка на трендот за негативен природен прираст има во Пехчево 5 и Зрновци 6, но овие општини не можат да се пофалат со многу живородени бебиња. Во Пехчево биле родени само 9, а во Зрновци 2 бебиња.